Со промоција на монографија за последната деценија од случувањата во општината, Пробиштип го одбележа Денот на градот. Во монографијата во најголем дел се користени информации и податоци од архивата на општина Пробиштип. Монографијата опфаќа еден мошне значаен период, кој со сигурност е најзначаен во последните 25 години од постоењето на општина Пробиштип. Го опфаќа периодот 2005-2015 година, период кога се децентрализира власта и локалната самоуправа добива многу надлежности. Освен она што се направило, свечената седница беше повод да се презентираат и она што доправа ќе се прави. Со поддршка на владата, а преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој, добивме средства за реализација на три големи и многу важни проекти за нас, а тоа се комплетна реконструкција на градскиот парк, исто така изградба на нов водоснабдителен систем во селото Ратавици, исто така имаме добиено и еден проект за дополнително уредување на Лесново како туристички локалитет. А најдобрите ученици и ментори кои на регионалните и државни натпревари се пласираа меѓу трите најдобри, денес дополнително беа наградени и од општината. Чувството да се добие благодарница е прекрасно. Вложив многу труд, но сепак се исплатеше. Добив прво место на државниот натпревар по биологија и многу сум горда. Мило ми е што ги освоив овие места на државниот натпревар по биологија. Тоа ми е животна цел да пренесам на моите ученици. Денешната свечена седница беше дел од прославата која општина Пробиштип како рударски град ја организира по повод општинскиот празник и Денот на рударите.